Opština Kavadarci za 2021 година, според програмата и планот за реконструкција и уредување на градски улици и булевари, за прв пат по 40 години има во план и веќе во завршна фаза за уредување на улица Илинденска, централно градско јадро и подрачје, односно од стариот, односно првиот кружен тек во Општина Кавадарци, целокупна реконструкција на улица Илинденска, се до улица Тиквешко востане или до самиот центар. Во пределот на тоа централно градско подрачје, од 1 март, односно од понеделник, треба да се почне со активност на комплетна реконструкција на асфалтниот коловоз, односно гребење, навелирање и вградување на нов асфалт. Меѓутоа, со самото почнување на реконструкцијата на патниот правец, односно асфалтот, Општина Кавадарци во истиот проект има предвидено на проширување на бит зоната после 12 години, ќе се прошири бит зоната од старата автобуска станица се до Рома кафе, односно до раскрсницата пред Рома кафе. Тоа значи дека тротуарите од левата и од десната страна, односно двата тротуари, ќе бидат комплетно реконструирани, со тоа што ќе се симни целовкупната воздушна линија подземно, значи водовите во делот на електрика, осветлување и телекомуникација. Исто ќе се стават нови системи за наводнување на дрворедите и ќе се вгради гранит, кој што е од висок квалитет и стандард за една општина која ќе го прошири главното подрачје, односно така наречената бит зона. Општина Кавадарци нема да застане тука со проширувањето на бит зоната. За 22 година таа бит зона треба да заврши до самиот кружен тек, односно новата автобуска станица. Со оглед на активностите кои што треба да ги преземе Општина Кавадарци за реконструкција на коловозната лента и на самите тротуари, во соработка со јавното предпријатие, со еколошките друштва, со сите чинители на општеството во делот на екологијата, зеленилото и со секторот за зеленило у Кавадарци, односно мој општинар, се појави потреба за реконструкција делумна на дрворедите на самата улица. Во реконструкцијата на бит зоната, значи треба да се извадат физички дрвата кои што има достигната физичка зрелост. Веќе спомна за сечење на тие дрва, сме во координација или во соработка со комуналец, односно работната единица од зеленило. Тука и Роберт од еколошкото друштво, а исто така сме во комуникација со професори од шумарскиот факултет. Дрвата веќе има достигната физичката зрелост, сите ме убедуваат дека дрвата треба да се извадат. Таму има два вида на дрва. Тоа едното е, едниот вид е софора, а другиот вид е липа. Ќе се вадат само дрвата, дрвниот вид софора. За понатаму, секој ќе се садат нови дрва, за кои нови дрва ќе бидат, ќе бидеме комуникација исто со истиот тим, да се одлучат кои дрва ќе бидат. Дрвата ќе бидат од фамилијата магнолии, односно лилиодендром, тулипифера. Прво би ја истакнал соработката со комисијата за сечење на дрва и гранки во Општина Кавадарци, како и дел од комисијата за зголемување на зелените површини во градот. Би истакнал дека во Општина Кавадарци е неколку пати е зголемена зелената површина во однос на претходните години кои што ги имавме тука, што е стварно од еколошки гледан аспект за нашата микрофлора во микросредина и микроклима во Кавадарци за голем поздрав. Ретки се тие градови кои што успеале да ги зголемат толку кратно зелените површини, како и насадите со дрва. Би истекнал дека веќе неколку години функционира комисијата во склоп на Општина Кавадарци за планирање со зелениот фонд, така да од еколошки гледан аспект ќе се осврнам на фактот дека секое сечење или отстранување на дрвата кои што се во градската средина за нас не прави среќни. Но од друга страна, доколку тие сами дрва бидат заменети со соодветни дрва кои што се од еколошки гледен аспект по-добри за состојбата со амбиенталниот воздух во Општина Кавадарци,
тоа е оправдано до одреден аспект, не, одреден аспект. Можеме да се задоволиме со тој факт дека ќе бидат заменети и дека ќе се зголемат неколку кратно бројот на дрва кој што ќе биде отстранет од од самите тротоари. Неколку дена дебатираме во склоп на комисијата кои од тие дрва треба да се сечат и кои не треба да се сечат и додовме до заклучок дека тие што се постарите представуваат опасност од попред се по движењето на граѓаните и по и имат некоја си зрелост на самите садници да бидат отстранети, но да бидат отстранети само тие. Што е за поздрав, бидејќи во некој изминат период не беше така во општина Кавадарци, се отстрануваше се за кое што ќе се решише дека треба да биде отстрането. Сега имаме еден вид на транспарентност и консултации како со засегнати страни, граѓански сектор, така и со стручни служби и стручни лица, како од комуналот, така од општина, така од нашето стручно школо за средношумарско школо Ѓорче Петров. И би нагласил дека ние како граѓански сектор имаме доверба во институциите во овој момент кога се работи на планирање со Зелениот фонд. Ние како работна единица паркови и зеленило при ЈП Комуналец вршиме одржавање и уредување на градот. За овој дел што станува збор сега за улицата Илинденска, пошто видот е застарен, се работи за стебло од 45 години, се работи за вид кој што е со помината физичка зрелост и пионирски вид. Во тоа време постоеле тие неколку сорти на дрвни видови и се садило како такви. Меѓутоа, тоа сега имаме по-култивирани, по-добри декоративни садници и кога би се вршело реконструкција на тој дел, ние како работна единица паркови зеленило, мислиме дека треба дрвата да се остранат и да се засадат по-убави и по-декоративни садници за да добие градот по-добар лик.